Центарот на заедницата на Обштина Струмица во рамките на својот годишен работен план за 2015 година ја спроведа активноста Отворен ден со советниците од Комисијата за култура, образование и спорт на Обштина Струмица. На настанот присуствува председатели на местни урбани заедници на Обштина Струмица, членови на Советот на Обштина Струмица, наставници, професори, директори на основни училишта, вработени во административната служба на средните и основните обштински училишта, како и представници од Сдруженије и фондации, граѓански активисти и граѓани. Целта на средбата на граѓаните и советниците беше да се доближи работата на комисијата до граѓаните, да се запознаат со работата на комисијата, но и да се овозможи граѓаните да се вклучат со свои предлози, како и во носење одлуки на локалната самоуправа. Овој настан е второ од ваков тип организиран од центарот на заедници на општина Струмица. Намерата е центарот е да продолжи да организира вакви отворени денови, односно средби на граѓаните со представници од Советот на општина Струмица и членовите на одделни комисии на Советот. Исто така, на овој отворен ден со комисијата, координаторот на Центарот на заедницата на Обштина Струмица го презентираше извештајот од првата фаза на истражувањето кое се спроведе во училиштата од 8 и 9 одделение во Обштина Струмица, Босилово, Василево и Новосело. Со нивните родители, како и со наставниот кадар во сите средни обштински училишта, за помала и поголема застапеност на одредени знаења. Во средно стручно образование, во средните обштински училишта во Струмица, степенот на нивната активност и промоција на помалку атрактивните струки.